Продължуваме, дечки. Ни останало още Reactive Forms. И накратко ќе споменеме рутиране. Ке направим еден едноставен рутинг в Angular и завършуваме со настанот. После тоа ќе имаме доделување на дипломи, дружба со нас и ќе бидеме тука за поставување на некои понапредни прашања или ќе имате некаков проблем. Или ако ви интересира нешто подетално за архитектура. Или беше под dive deep. Окей, сега вака. Оваа форма ще имаме тука. Да имам што се буни. Хајде. Сквит. Океј. Okay. Истава форма сега, јас ќе конвертирам во Reactive Forms, ќе направим една уште една компонента, каде што ќе го ставим истата HTML структура, но овој пат ќе ја реплицираме со помош на Reactive Forms. И ќе забележите дека колку е тоа многу поедноставно. Generate component. Ќе ги тргнаме овие работи. Супер. Ќе ставиме Reactive Forms и добиваме ја добиваме истата форма само од друга компонента. Прво нешто треба да направиме, само да ви избрашам мојот тест фел на Бони. Е, да креираме инстанца од Form Builder-от. Form Builder-от ќе ни биде задолжен за креирање на оваа реактивна форма, но исто така во imports, ако претходно користевме ng-forms модул, сега треба да го ставиме reactive-form модул. И Reactive Forms модул ја прави истата магија во позадина. Има директиви кои што го таргетираат форм елементот и исто така додаваат некакви класи. Во овој случај тука имаме engine of validate класа. И атрибут. Сега ќе направам конструктор еден. И имаме два вида на dependent injection. Првиот беше со inject функција, другата е директно во конструктор. Како ви е пожелно, така може да правите. Јас, бидејќи сум научен од постари Angular верзии, користам конструктор, но може да се инжект функции. Така да ќе инжектираме Forms module, Form Builder module, Form Builder. Form Builder. Има два типа на Form Builder тука што ми дае. Едниот е Untyped Form Builder и Form Builder. Што е разликата? Значи имаме Typed Form Controller и Untyped Form Controller. Кога ќе дојме ќе форм контроли, ќе ви објаснам што е разликата помеѓу овие две, но пожелно да ги користите форм билдерот, бидејќи untyped форм билдерот креира untyped форм контроли. Тоа значи дека не се без типови, односно нема тип infer кенив.
Значи го инжектирам форм билдерот. И сега добра пракса што сакам да направам тука е да креирам една форма и да повикам некој init form метод. Init form, овој init form ќе ми биде некој getter. Каде што ќе враќа ова untyped form group. Значи многу битно е тука типот што ќе го враќаме, односно form group типот, бидејќи form групата ќе не биде целата форма. Замисли form групата дека е целата форма и внатре во form групата ќе има инпути. Сите тие инпути што се наоѓаат во form групата ќе се нарекуваат form контроли. Иста структура ќе направиме ние тука, со што ќе form builderот има едноставен начин да се билда ова, со што ќе направиме return this.formbuilder.group. Јо на почеток ќе направи една форм група и све што ќе ставам внатре ќе ми бидат мене интерфейс, ако кај односно пропертијата. Ако кај темплет формите правевме објект, сега начинот на кој што се прави тоа е со помош на форм билдерот. Значи истиот објект што ќе имам пропертијата ќе ги направиме тука. По овој случај ќе направиме first name и ова ќе биде обичен контрол. Само ќе треба да го ставиме како објект вака. First name, може вака, може new form control, мислам дека и вака можеше. Last name, поедноставна синтакса е да идете место form control вака, па тоа автоматски во позадина го конвертира. Така да ова form control е разликата со што ќе се начинот на кој што ќе го бајднаме во инпутот. Ако предходно користавме ng model, за да го бајднеме first name, сега ќе користиме form control, за да го бајднеме кон input елементот. И тоа е единствената разлика што ќе имаме тука. Значи сега дека имаме ng model, ќе го замениме со form control е еднакво на нашето име на оваа контрол. Само да го видиме објектот, имавме first name, last name. Од десна страна ќе го отвориме тоа. Last name, адрес. User email. New form control. И сега во иницијално овие form контроли се дефолтни value, тоа е се 0. Доколку јас сакам да внесам вредност, тоа го правам внатре во заградите и тука value-то го внесувам. Ево иницијално кога ставиме само first name. И со ова сме ја иницијализирале оваа форм група. И сега тоа што треба да го направам е идам во Reactive Forms Component, во HTML-от. Ова required више нема ни треба, бидејќи више се тргам од тие HTML дефолтни на input елементи што ги има. Тука ќе ставиме form control name. Имаме две типа. Првиот form control е доколку сакаме да креираме само една form контрола, односно form контролата ни се наоѓа надвор од form група, што значи дека јас имав нешто вака. Доколку сакаме, на пример, имаме едно input поле, сакаме тоа input поле да го замениме со некаква вредност, ќе го направам ова. И буквално нема да имам комплексна форма. Тука ќе го ставам вака еднакво и тука само form control ќе ставам first name. И тоа автоматски го прави овој input responsive и автоматски ме пачува таа вредност. Но кога станува збор за по-комплексни форми и кога сакаме да менеджираме по-голем state, тоа што го правиме е креираме форм група, бидејќи е пожелно тоа, бидејќи ја имаме целата целина како група и може да видиме што имаме по-голема флексибилност, односно по-голема контрола врз контролите што знаат во нашата форм група. Така да ќе го преместам ова во форм група, само да знаете дека можат овие форм контроли да се инстанцираат и без потреба да се наоѓаат во некоја група. Доколку работите со некоја едноставна HTML
форма каде што имате само едно, две или три проперти, не ви треба, или особено најчесто едно проперти. Например, не знам, како што правевме вчера, каде што имавме search product, еден input, немавме потреба да правиме форма. Затоа само еден input, байднуваме со form control и ништо повеќе. И сега разликата е што доколку ги користиме во form група, нема да го користиме ова form control, туку ќе користиме тоа другото што е, односно form control name. И тука очекува да се пише името во string, значи во вакви наводници, името кој што кореспондира со првата form control, и тоа е first name. И тоа автоматски ќе работи истото, но сега се уште нема да работи, поради тоа што заборавам уште една причина, биди уште едно нешто. А тоа е, бидејќи моментално form control name се наоѓа во некоја група, јас морам на формата да ставам некоја form група. Бидејќи form control name, ова first name, ми се наоѓа во некоја група која што нарекува форма, преди ја направив таа структура тука, ја санував на форма, па затоа јас тука ќе креирам group, form group, еднакво на форма. И сега ова автоматски ќе ми го бајдне пак first name со вредноста на form контролата. И тоа се тие две разлики што ги имаме. Значи, имаме обична standalone form контрола и форм контрола која што се биде наоѓало во форм група. Исто ова ќе го направам за останатите. И сега добро е што тука доаѓаме до делот кај што имаме мејлови. И тоа исто така може да го пренесеме во уште една форм група. Тука јас можам да креирам уште една внатрешна форм група, кој што има други форм пропертија, па тука место user email да ги ставам тука во еден објект, можеме да направиме уште една покомплексна структура, па да само email. Ова да биде this.formbuilder.grouppack и пак да креирам уште една група внатрешна. Во овој случај ќе не биде email new form control и confirm email. И сега ќе видите кога ќе направиме form.value, ќе добијам ова комплексна структура, место да добијам адрес, имейл и confirm email на едно исто ниво. И сега тука што треба да направиме, слично како што направиме со ng model group, тука правам form group, пак го бајнувам. Во овој случај така ќе биде форма, form group name, извинете, form group name, и тоа ќе биде името на оваа form група, тоа ми е email. И тука во инпутите пак е ставам form control name, името на контролата што ми се наоѓа во првата група, а тоа е исто така email, и долната што ќе биде confirm email. Тоа би требало да работи исто. Само да се осигураме дека се е ОК. Добро. Немаме никакви вредности, а да пишеме некои вредности. Би требало да биде се ОК, бидејќи не е friendly error. Дали ги пачува, да, ОК. И confirm email. Бидејќи користиме сега Reactive Forms, ќе забележиме дека ки формата, више ки форм групата, ако го имплементираме интерфейсот OnInit, формата има уште некои додатни работи, како што е Value Changes. И ако може да приметите дека разликата помеѓу value и value changes е што value changes враќа обзрвало и тоа значи дека на секоја промена на било кој од моите контроли јас можам да ставам функција за која што јас ќе бидам известен. Во овој случај тоа ќе биде, не знам, можам да земам целата вредност и диспечето. И сега на било која промена јас добивам целата вредност на формата. И тука таа добиваме таа предност за разлика од
темплет формите, каде што не можевме ова, им е многу потешко да го направиме. И сега уште подобра флексибилност е, ние тука може да направиме нешто вака. This.form. Да слушаме поединечно некоја форма, например, this.form.get first name и на first name value changes да пуштиме. Pipe може да направиме, може да, да направиме филтър, секоја вредност да ни биде, например, не знам, да содржи барем три букви за да бидем известени. Ова тип string. Точка length, да е поголем од 2. Точка subscribe, тогаш ќе се случи мојата функција. И сега ќе бидам известен секогаш кога юзерот ќе внесе минимум 3 букви. Во овој случај имаме неколку, сега ќе го тргнеме, 1, 2, ова е првото, чекава да го скоментираме за да не буни. 1, 1, 2, 3 и почнува тука ваша нашата емиција на елементи. Друга работа е што може да си играме и на, да слушаме, мислам, нека и на форм, ајде да видиме што некои други методи ги има, на status changes, односно секогаш да видиме во кој статус е формата, односно поединечниот контрол. Status changes или статус може да следиме кога ќе се смени статусот од валиден во invalid или во pending, доколку станува збор за некаков async валидатор кој што треба да се врати од бекенд да се компјутира таа вредност или disabled, па имаме тука многу поголема флексибилност. Е са, како би додавале валидатори на, на овие форм контроли? До форм контролата, ако видиме што се содржи внатре, имаме форм контрол options и form и validation options. Овој validation options може да биде единичен валидатор или може да биде низ од валидации. Овие валидации Angular ги креира во самиот Reactive Forms модулот, ако влеземе во негова имплементација тука. Исто така како што ги имаше предходно min, max, ng template формите, овие валидаторс ги дава и ги дава негде у позадина. Е сега тука проблемот е што Angular сега, например, ако во HTML5 постои required валидатор, сега више со кај Reactive Forms нема да може да го дадеме Reactive валидаторот директно на input елементот, мислам, може да го дадеме, ама не тоа правилниот начин. И затоа они направиле како еден специјален валидатор објект, кој што може да го искористиме тука, validators, точка required. И ова што пре е тоа што во позадина го става required на самиот input. И сега ако влидиме во required што имаме, тоа е еден обичен метод кој што враќа validation errors, тоа е некоја имплементација и слична имплементација на, на слично како што направивме предходно. If control.value е empty или null, врати error спротивно null. Ове ги имплементираме, значи имаме min, max, required, required true исто така, mail валидатор и слично, ве се предефинирани валидатори, се наоѓаат во валидаторс класата. И се статични, бидејќи може да се пристапат без потреба да се инстанцира објектот нив. Јас тука можам да дадам многу повеќе валидатори. Имаме валидатор за pattern, слично со ти примерот, кај што може тука да пишеме pattern, примерот да има минимум, например, само да бидат бројки. Тој случај, ова форма, иако сега, да, може да видиме, поради тоа што ги имаме override-ните класите во style CSS файлот, имаме стајано доколку содржи некој од тие три класи да, да додаде red border. И сега, ако пишам тука, например, ова, ќе биде секогаш валидна таа форма, но ако пишам, например, бројки, таа ќе биде секогаш валидна форма. И тука е таа флексибилност што добиваме ке Reactive Forms. Гледате колко е поедноставно креирањето, ако го споредиме со предходниот код, кај темплет, кај што имавме креирање на директива, па нешто. Са, да, за кастом валидација пак е треба да креираме директива, но тоа може да се направи многу поедноставно, место да креираме посебна директива, мислам, може да се направи тој со едноставна validation функција,
кое што прима како аргумент форм контрол и не може врз основа таа форм контрол да провериме, например, да направиме некоја кастом логика. Са доброто е што за mail и email, исто така тука, ке форм груп, постои една опција, што се нарекува овдека, запирка објект, и можам тука да ставам validators. И тука можам да ставам валидатор кој што ќе важи на целата оваа форм група. Во предходниот случај, тоа не можеше да го направиме толку едноставно, тоа ќе требаше да земе референца од да одидеме на тој филдсет елемент кој што ги групира сите, ng-model group да направиме, да земе со селектор референца и да предадеме и да провериме. Се многу поедноставно бидејќи сега тука само ќе треба да напишам конкретна имплементација на мод валидатор. И би требало да работи успешно. Е сега, ајде да пробаме дали ќе може да го искористиме истиот овој што е валидатор, што го направивме како директива. Confirm mail directive. Ако го дадеме вакаква имплементација, би требало истото да работи, а може не. Може да го повикаме или да направим интерфейс. Најдобро би било да направиме нешто вакво слично, па место да правиме директива, тоа што може да го направиме, направиме посебна функција која што враќа validation errors и ја имаме form контролата. Така да тоа би било полесно. Така да веќе го направиме ако сакате. Constant validator. Validator function. Наследуваме о validation function е функција која што имплементира една функција која што враќа validation errors. И сега ќе бидеме приморани тука да имплементираме таа функција. Мислам дека ќе ми даде IntelliSense како control abstract control. И за тука може да имплементираме ова враќа validation errors или null. И со валидатора можам да го ставам тука. И не би се вело грешка. Сега ако направиме конзол лог на контролата, ќе добиеме цела група. И пак на истиот начин ќе пристапуваме контролите, внатре ја правиме истата логика. Може да ископирате логиката, чисто за пример, на овој начин гледате колку е са полесно да се направи валидатор. Имаме само потреба да екстенднеме валидатор функцијата. За разлика од предходно, требаше да креираме директива, па да провајднеме тоа ng validators, па use existing, па multi-true да ставиме некоја конфигурација, па да го најдеме LHTML елементот, па да аплицираме таа директива манелно. Тоа е таа придобивка што добиваме care active forms. Е са доброто, мислам, често што луѓето забораваат да го прават додека куцаат вакви форми, имаат например, на пример логика на пример, и сега јас на секој чек што е на секој тип на име, јас емитувам некаква вредност. И сега ова е лошо бидејќи јас на пример на секој чек може да праќам некој request кон бекенд, и може да го бомбардирам серверот со не знам стотици реквести, се мислите пет луѓе истовремено напишуваат на некоја форма. Вака тоа се 100 реквести во секунда. Со помош на оператори во RxJS може да го лимитираме тоа. Да направиме на пример, доколку има пауза од минимум 300 милисекунди, да се прати реквест. На пример, да се емитува вредност, тоа го правиме со оператор што се вика debounce, кој што прима некаква вредност debounce time. Кој што прима некаква вредност, во овој случај таа вредност ќе биде во милисекунди, 300 милисекунди, и сега јас се додека не престанам, кога ќе направам пауза од 300 милисекунди, тогаш ќе се имитува таа вредност и тогаш ќе се прати тој реквест. И тука доаѓаат тие performance optimizations кои што се доста корисни, кога сакаат на пример, не знам, еве, креирате регистрацијска форма за юзернем. И сега валидацијата вас не ве на бекенд и сега вие пишувате некој юзернем, на пример,
ангел. И сега кога ќе вие на секоја буква не сакате да праќате на бекенд реквест да проверувате во база дали постои тој юзернем, туку сакате да почекате, не знам, кога ќе заврши да пишува на пример 500 милисекунди, тогаш да се испрати реквестот, доколку реквестот врати дека на бекенд е слободен тој юзернем, да му овозможите да направите формата форм контролата валидна. И тука е тој use case кој што доаѓа што го подобрува целовкупниот user experience. Океј. Okay. Сега имаше една опција тука што можеме сакаме кога ќе напуштиме форм контролата да го да апдетираме вредноста. Имаше една опција се вика ng model options. Model options, како беше? Како? Обично, треба да биде пак некое недоволно големо време. 300-400 милисекунди, зависно од тоа каков тип на апликација и зависно од тоа со колку юзери се справуваме. Ама да, обично добро е да биде например околу 300 милисекунди тој wait time. Бидејќи не сакаме да го правиме премногу споро, па юзерот има некаков фидбек, а па не сакаме да го правиме премногу брзо, така да балансот негде е околу 300-400 милисекунди. Да, дефолтно, да, обично луѓето знам реагираат на 200 милисекунди очекува change, така да 100-150 милисекунди е таман. Особено тоа може да го подобриме ако има некоја подобра, мислам многу юзери со некаква анимација, па како што пишувам ја да светка нешто на пример, и автоматски така може да го направиме да го лажеме юзерот дека да чека подолго време, на пример една секунда, бидејќи добиваме некаков фидбек, интересно ми е на мозокот и го ставаме така да праќаме реквест за таа секунда. Тие се тие некои трикови, пак тоа психолошки трикови, ама би било та корисни се, кога сам на збор за големи апликации. Да, уште нешто заборив да кажам, а тоа е Model Options. Е сакај, NG, ки Template Driven Forms, тук има една опција што се вика NG Model Options, NG Form Options. Кај што може да ставиме да специфицираме Update On. Мислам дека, така беше. Update On. Како е на објект. И сега тука има неколку опции. Имаме update on, само да ги видиме кои се. Имаме update on. Update on form hooks, change, blur и submit. А по дефолт е change, што значи дека како што ја пишувам на формата, така ќе се апдейтира и нашата форм група во како што пишуваме. Друга опција update on blur. Што значи тоа? Е па јас ќе пишувам, само да го тргнам грешката тука. Па јас ќе пишувам на формата, моментот кога ќе не фокусирам, кога ќе искочам од неа, тогаш ќе се синкне вредноста со форм групата ки мене. Или уште една друга опција, јас можам да пишувам тука, кога ќе кликнам submit, тогаш ќе се синкне вредноста, па ќе се изврши мојата submit функција. Но по дефолт секогаш е добро да знаете change. Ова предко кој го знае, ама убаво е да го знаете вие дека има три опции на кои што може. Дефолтно сега дека што се користи е change. Но ако работите со некои по-комплексни форми, убаво е да го тргнете тоа и да биде on blur на пример. Особено останува тука добро како правите некој async валидатор, пишувате username и сега не сакам на секое име, не сакам ни на 300 милисекунди ме се изврши, но сакам кога ќе отфокусирам, кога ќе преидам на следната контрола, тука да ми пишува username is already taken. И тогаш да ми светне црвено. Не додека пишувам. И тоа е уште по-добра оптимизација што може да направите. Да. За async validation може да прочитате сами. Исто е, многу е слично, само е ова async validation function. Која што сега нема да враќа validation errors или null, тука ќе враќа обзревало, бидејќи пак тоа ќе биде нешто што ќе се изврши во едно време. Да. Тоа е разликата помеѓу тие async validation function и validation. Или може да враќа промис. А за Reactive Forms е толку.